Специјална подлога за пешачење и трчање, вештачки карпи за качување, реквизити за деца и лица со посебни потреби, патека за слепи. Сето ова го содржи новиот спортско-рекреативен центар покрај Вардар во Гостивар. Изградбата веќе финишираше. Во следните денови ќе се доуредуваат детали и центарот во должина од околу половина километар ќе ја добие својата конечна форма. Овој проект е капитална инвестиција на Гостиварската локална самоуправа за 2020 година. Предвид на ова капитална инвестиција беше да се отвори една добра дестинација за сите граѓани во Општина Гостивар, но зошто да не и за други граѓани кои го посетуваат Општина Гостивар. Е меѓу рекреативните спортски центри кои навистина успешно се реализираше во текот на овие 4-5 месеци. Сме во завршна фаза на сите работи. Тука е, значи, е поставено тартан гумена подлога за рекреативци и спортисти кои се занимаваат. Но ние сакаме да придонесуваме околу тоа граѓаните што почесто да ги посетуваат овие места и да дадеме навики на граѓаните и да спортуваат повеќе, да имат место за рекреација. Веруваме дека капиталната инвестиција која е направена од Швајцарската агенција за развој и Општина Гостивар, верувам дека е меѓу најдобрите реализирани во ова година во Општина Гостивар. Во Гостивар, за жал, честопати се случува јавните површини, зеленилото и урбаната опрема да бидат мета на вандали. Во таа насока Османи упатува апел секој поединец да биде совесен и да не се уништува новиот спортско-рекреативен центар. Се случува да тоа дека се уништува урбаната опрема. Јас ќе апелирам до сите граѓани, до сите деца кои излегуваат. Ова урбана опрема и сите играчки кои се поставени овде се предвидени за лица со посебни потреби, се предвидени за децата до 10-12 години и верувам дека од нивна страна ќе треба да имат почит кон сето ова што е направено и да ги замолам да се чуваат сите тие, пошто ќе треба во поголем број да се користат и од други деца кои ќе можат да го користат ова како дестинација. Центарот во Гостивар се реализира во рамки на проектот Јакнење на општинските совети, што го спроведе UNDP со финансиска подршка од Швајцарската агенција за развој и соработка. Минатата година најпрво се одржаа повеќе форумски сесии со граѓаните, кои даваа своји предлози за инвестиции, пошто согласање беше прифатено да се направи вакво уредување на кејот. Од вкупната сума на проектот 250.000 евра, 50.000 се обезбедени од швајцарските фондови, додека 200.000 од буџетот на општината.